Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ пред неколку дена поднесе предлог закон за амнестија на лицата осомничени, обвинети и осудени за собраниските настани од 27 април 2017 година по скратена постапка. На денешнава седница сведоци сме дека повеќе од седум-осум закони поминаа по скратена постапка, иако информацијата за нив ја добивме пред само неколку минути. Имајќи во предвид дека пред неколку дена формално-правно е поднесен законот за амнестија, а согласно член 70, став 1 од Деловникот на Собранието, обврска и пракса е предлогот на закон по скратена постапка, поднесен од пратеници и од влада, да биде ставен на првата наредна седница. Тоа денеска не се случи и од таа причина бараме дополнување на дневниот ред со овој закон. Ова е можност, доколку навистина интенцијата е да се работи на помирување и релаксирање на односите, колегите пратеници да ја поддржат точката и заедно да помогнеме во нормализирање на состојбата. Во спротивно, сѐ е само политиканство и играње со човечки судбини. Од тие причини барам дополнување на дневниот ред со предлог законот за амнестија на лица осомничени, обвинети и осудени за собраниските настани од 27 април 2017 година по скратена постапка.